Неговите роговчани ќе кажат, нашата земја не може само дете да роде, така? Со тоа всушност, преку оваа метафора, Иван самиот ни предочува дека неговото робово родило во наводници многу. Самото село, за оние кои што не знаат, е значајна стратешка точка заради тоа што за време на преродбата во Робово се отвора првото преродбенско училиште. И тогаш, како што вели Иван, далековидиот робовчанец дедовицо Караджата и младиот учител преродбеникот Арсений Костенцев се оние две стожерни фигури кои што го држат или го носат, ете така да кажам, или ја носат историјата на оваа село на своите плети. Иван беше многу горд и се јави со возбуда да каже дека наша слика од дедомицо Караджата е една култна личност за овој крај. Дори јас не можам да замислам како изгледал тој човек, меѓутоа таа фотографија всушност ми ја потврди сликата за онаа негова грамадност, така како што Иван постојано ми го представуваше тој лик, како собирал пари, како бил визионер, дека всушност образованието е клучот за да се оди напред, нели, да се образуваат луѓето. Замислете, тоа е 19-тиот век, кога се уште се развивала свеста за припадноста на луѓето од такво едно мало место. И да не заборавам да кажам, освен во селото Робово, тогаш имало уште две училишта, во Башино село во Велес и во Банско во Пиринска Македонија, така што не е мала вредноста, затоа и ова посебно го потенцирам. Исто така важно е да ви кажам дека кога ќе отворите книгата ќе видите дека внатре има и биографии на информаторите со кои што Иван комуницирал. Оние драгоцени раскажувачи, пејачи кои што со толкова љубов му ги пренесувале песните, приказните, анекдотите, му кажувале и поговорки, пословици. Иван имаше посебна потреба да им се одолжи со тоа што за секој лик успеа да најде фотографија и кратка биографија. Голема благодарност до сите информатори кои ми раскажаа и кажаа бисерни приказни, испејаја незаборовни песни, кажаа интересни кажувања. Поголемиот дел од нив не се меѓу нас, ама тоа што е кажано од нив остана како влог во културната историја не на Робово, на Македонија. Да се знае и да се помни дека овде, во ова поднебје, од векотума века се пеело и раскажувало, се славело и се празнувало, се играло оро и се практикувале најразлични обичаи и адети. Наши, македонски, струмички, робовски, даболски, пеперевски и така натаму. Се градали и отварали училишта и цркви во кои со времето се воведувал народниот македонски јазик. Благодарност искажувам на моето потесно и пошироко семејство за разбирањето и помошта во работата. Голема благодарност за доктор Ана Витанова Ренгачева за раскосната рецензија и прекрасниот и езгровит промотивен говор. На доктор Ермислав Фазановски за делотворната промотивна реч. На доктор Зоран Чеманинов за богатата промотивна реч. На господинот Никола Сарајлија Македонски за умешното уредување на книгата. На господинот Ѓорги Каладжиев за вонсериското водење на промоцијата. За ликовниот творец на корицата, нашата афирмирана уметничка Виолета Сандева, која е автор на корицата на повеќе мои книги.